Амбициите на ЖФК Кочани да го зачуваат тимот и за наредната сезона, засилувањата на Младост, Иднина С во играчкиот и теренскиот кадар, појавувањето на новиот клуб Драгон во Скопје, заедно со солидните Тиверија од Струмица и Конзули од Битола, се одлична најава дека во новата фудбалска сезона ќе се води неизвесна битка за шампионската титула. Конкуренцијата се вжештува уште пред почетокот на првенството, бидејќи никој од клубовите не ги крие високите аспирации. Сите го сакаат шампионскиот пехар и излез во Европа. Мотивите оваа година се поголеми, бидејќи првокот на крајот на првенството ќе добие парична награда од околу 5000 евра. Кога размислуваат за излез во Европа и учество во предквалификациите на Лигата на шампиони, раководствата на клубовите играат на картата да се ангажираат четири до пет квалитетни засилувања од други земји и да се направи посакуваниот исчекор да се мине првата фаза во најелитното натпреварување на Стариот континент. А тука веќе приходите од УЕФА се поголеми, а зависно од понатамошните резултати, фудбалот може да биде исплатлив.